Професорот во Средното општинско училиште „Никола Карев“ од Струмица, Ице Беличев, ја доби првата награда за најдобар литературен состав посветен на градот Струмица. Од 64 натпреварувачи, од кои шест во категорија возрасни поети, тој е избран на конкурсот за литературни творби по повод празникот на градот „Светите 15 тивериополски свештеномаченици“. Во категоријата средношколци, прва награда, Магдалена Златанова, Приватно средно училиште „Јахја Кемал“ од Струмица, втора награда, Илијана Георгиева, Средно општинско училиште „Јане Сандански“, Струмица, втора награда, Мила Стојанов, Средно општинско училиште „Јане Сандански“, Струмица, и трета награда, Бојана Здравева, Приватно средно училиште „Јахја Кемал“, Струмица. Воедно и во категоријата возрасни творци, првонаграден е Ице Беличев, професор во Средно општинско училиште „Никола Карев“ од Струмица, втора награда, Наташа Цонева Лазаревска, професор во Општинското основно училиште „Никола Вапцаров“, и трета награда, Дијана Димитрушева. Денес во просториите на локалната установа, библиотеката „Благој Јанков Мучето“, беа доделени наградите за литературен состав посветен на нашиот град. Од вкупно 64 творби, 13 од нив беа во категорија ученици од прво до петто одделение и 26 творби од шесто до девето одделение. Во категоријата основни училишта, првонаграден е Костадин Георгиев, ученик во четврто одделение во Општинското основно училиште „Даме Груев“ од Свидовица. Второнаграден во истата категорија е Теа Коцева, пето одделение, Основно општинско училиште „Никола Вапцаров“ од Струмица, и трета награда, Лорета Ташева, исто така од Општинското основно училиште „Никола Вапцаров“ од Струмица. Во категоријата основни училишта од пето до девето одделение имаме две први награди. Лорета Бонева, ученик во Основно училиште „Борис Трајковски“ од Моноспитово, осмо одделение, и првонаграден Хавле Јусеинова, девето одделение, од Општинското основно училиште „Маршал Тито“ од Струмица. Втора награда, Тиме Крстев, Општинско основно училиште „Виде Подгорец“ од Струмица, седмо одделение, исто втора награда, Ана Георгиева, осмо одделение, од Општинското основно училиште „Никола Вапцаров“, и трета награда, Александра Стоилова, седмо одделение, Општинско основно училиште „Свети Кирил и Методи“, Иловица. Денес беа наградени и најверните читатели на Струмичката библиотека, а пофалници и благодарници добија и учесниците на општинскиот натпревар „Млади библиотекари“.